Ja som Kiril Lazarov, člen na futbalskiot klub Barcelona. Člen som na makedonskata rakometna reprezentacija. Se nadajam deka kao kapiten na istata reprezentacija ќе учествувам на следното правенство, светско правенство, што ќе се одржува во Катар 2015. Катар во последните години вложува многу во овој спорт и заслужено го добива правенство. Јас верувам дека ќе биде, може би, најорганизираното правенство до сега и се надевам дека и ве поканувам, дека заедно со вас ќе бидеме учесници на ово правенство и дека ќе го презентираме ракометот како спорт уште еднаш на најдобар можен начин и ние како држава и како спортски амбасадори и играчи ќе бидеме учесници на ова големо надпреварување. Ве поканувам да видите и вие дел од ова светско правенство и ве посакувам све најдобро. Катар, јас се надевам дека ова ќе биде најдобро организираното светско правенство до сега. Јас ве поканувам да видите и вие дел од ова светско правенство.